Почитувани браќа и сестри, дами и господа битолчани, жители на Пелагонискиот регион, добре дојдовте на 7-миот протест насловен како Стоп за депонија во Пелагонија. Јас сум Тони Апостоловски, за оние кои што прв пат доаѓаат. Исто така сум член на координативното тело кое што ги води протестите. Тука ќе има малци мотивацијски говори и организацијски говори, да ви кажеме што сме направиле минатава недела, затоа што и со право некои од вас не критикуваат дека сме биле спори, односно дека не сме действувале онака како што треба. Велат дека со глава ѕид не се турка. Ние сме сведоци, овдека ние, дека ќе турнеме и тој ѕид. Меѓутоа ќе користиме главата, односно нашиот разум, да му дади команда на нашите раце да земат чекан во раката и да го кршат ѕидот со чекан. Не со глава, затоа што ние ќе крвариме. Оваа работа ќе биде долга, мако трпна, меѓутоа ќе мора да даваме се од себе. Прво да ви се заблагодарам на сите тука што дојдовте присутни. Некои очекуваат дожд и сега можеби не пратат нас од своите комотни домови или некаде од кафичите. Не е и тоа проблемот. Проблемот е во нашата упорност. Не очекувајте брзи резултати веднаш. Верувајте дека работиме секој дневно. Денес јас ќе ви кажам, например, што работев. Бевме 4 сати во општина Новаци. Збиравме подписи таму за нивниот референдум. Цело време работиме. Како организацијското тело, координативното тело, на своите состаноци, кои што ви кажав дека се минимум еднаш неделно, носи сплотени одлуки, оние кои што ќе профигурират помеѓу нас. Доколку има некој од вас, било кој од вас, со било каков предлог, нападство и така натаму, повелете, не се срамете, не се сплашете. Повелете, дојдете слободно, се пријавија за вечерва барем тројца протестанти, еве 4. Не е проблем, сите ќе ви слушаме, затоа сме тука. Што се однесува до битолскиот референдум, денеска поднесовме писмено барање, вчера му собратив онолку колку што можам јас преку социјалната мрежа Facebook, се обратив до битолските советници, конечно да застанат, трезвено размислат за проблемот кој што ја потиснува цел Пелагониски регион. Шо бараме? Од битолските советници ќе играме математика. На последната 52-та чинам седница на Советот на општина Битола, каде што се прегласуваше за одлуката за формирање на регионална депонија, се гласаше на следниот начин. 13 советници од ВМРО ДПМНЕ гласа за да се формира регионална депонија. Зошто и како и во какви услови, кога нема никаков проект, кога и тие го немаат проектот за регионална депонија, гласале за да се формира регионална депонија, искрено не знаеме. Предпоставуваме дека сето тоа доаѓа од централната власт, па надолу знаете како, тако су рекли како живеле во бивша Југославија, тако су рекли из Београда. Тако су рекли из Скопје. Да не навлегуваме. 11 советници на СДСМ гласа воздржано. 3 пратеници на поинаку, советници се извинувам, на поинаку гласа против формирање на регионална депонија и 2 од левица гласа исто така против формирање на регионална депонија. Другите 2 искрено не знам никако гласа, има еден од ДУИ и има еден независен. Момент. Која е целта? Која е целта? Да ги убедиме некако тука и од оваа говорница. Оние 11 советници од СДСМ, кои што се декларират како опозиција, кои што се и тие избрани од граѓаните на град Битола, да застанат не зад нас, него да застанат нимето на разумот, да се приклучат кон 5 советници од поинаку и од левица
и тие 11, тоа се 16 советници, што е за 1 плюс повеќе во Советот, за да се поништи одлуката за формирање на регионална депонија. Со тоа, сите наши овдека собирања, сите наши протести и понатамошни референдуми ќе бидат отфрлени. Тоа го направивме денес и во писмена форма, ќе чекаме разумен рок од 10 дена, бидејќи ете така едноставно не притиска времето, и потоа ќе одиме и во Битола со референдум. Во Новаци ситуацијата е малце поинаква. Таму се 9 советници, од кои што 7 се од ВМРО ДПМН и таму не можеме да пробиеме никако. Таму одиме исклучиво со референдум, кој што мислиме дека најкасно за 2 до 3 дена има да биде распишан. Друго што сакам од тука да порачам. Приклучувајте се во информативните тројки. Нек ни говоревме за ними. Зошто? Затоа што, верувајте луѓе, имаме потреба од луѓе кои што ќе работат на терен. Не можеме 20, 3, 5 мина или 10 мина да крстосуваме по селата низ Пелагонија, да организираме протести, да се бориме како со мечки со советниците и понатаму. Значи ни треба људство. Ако имаме повеќе луѓе, ќе бидеме појаки. Секоја чести за тоа што доаѓате тука. Не е секој, например, за да излези на говорница, може би има трема, може би страф или срам или не навлегуваме. Меѓутоа, верувајте, вашите мислења се од големо значење, од секој поединец од вас. Да не должам толку многу, бидејќи има доста дискутанти кои што ќе зборуваат вечерва. Прво би ја повикал Весна Кочанковска. Тука е некаде? Ајде, сака да кажи збор 2, повелете. Еде, 2. Добро. Сега се слушаме. Здраво на сите. Сакам да ви кажам една вистина за вас и за мене, кои што сме тука присутни, што можда не ја знаете, ама е стварност. Ова е вистинскиот совет на општина Битола. Луѓето со совест се совет на општина Битола кои што одлучуваат за општината Битола. А тие што седат таму во канцеларите, што не знаат да си го ценат собствениот живот и собственото здравје, значи не се доволно капацитетни да не бранат и да не штитат нас, кога самите не можат да се заштитат. Со тоа си се дисквалификувале да решаваат за било што во наш интерес. Затоа ние се собираме и работиме на формирање на референдумско прашање за Новаци. Денес бевме на терен, како што разбравте, ќе продолжиме и понатаму. Одзивот е добар и првиот чекор за судир со власта ќе биде барањето за референдум во Новаци. Во меѓувреме, на координативното тело на овај собир е одлучено да се направи протест со привремено запирање на сообраќајот во општина Новаци пред општината во вторник од 13 до 14:15 со возила ќе го спречиме протокот на возила во Новаци. Известена е и власта тука, бевме во милицијата во Битола да ги известиме за тоа, дека ќе имаме протест со привремено запирање на сообраќај, а истото е направено и во општина Новаци. Во врска со Натони што го кажа, ние поднесовме барање за отповикување на одлуката за формирање на регионална депонија. Ова е документот што го доставивме денес во општина, во кој сметаме на луѓето кои имале се уште доблест и совест да ја коригираат нивната грешка.
Доколку не успееме во тоа, ќе продолжиме со правни процедури, односно со кривични пријави. Значи, ние не застануваме и ви благодарим.